Добар ден, вести во 18 часот, ова се настаните на денот. Се интензивира израелско-иранскиот конфликт, нови ракетни и воздушни напади. رزمندگان اسلام در پاسخ به این جنایت با عملیات‌های قدرتمند و هدفمند שזה משטר שרוצה לחסל אותנו, רוצה לחסל את קיומנו. Македонското МНР за утре најави евакуација на мајка и 3 деца. Една година влада. За ВМРО ДПМН е стабилизирање и раст на економијата. За СДСМ Македонија е економски понижена земја. Македонија не е горда, Македонија е понижена. Вечерва отчет на премиерот Мицкоски. Законот за правична застапеност утре на владина седница. Вреди и Дуи ја продолжуваат вербалната војна. Се очекува наскоро да дојде и во парламентарна процедура. Предлог закон кој не е за застапување, туку за понижување. Протетичарка од Словенија ќе ја проценува состојбата на повредените во Кочани. Во Македонија има 5 корисници на незините протези. Естетско-функционални протези може да започне само за одредени. Владата ја одбележува првата година од владењето со најави дека најдоброто допрва доаѓа. За вечерва најавено е и обраќање на премиерот Мицкоски и отчет за досега сработеното. Опозицијата пак критикува за лоши економски политики и за застој во евроинтеграциите. Повеќе од Маја Стојановска. Една година влада. За владеачката ВМРО ДПМН е стабилизирање и раст на економијата. За опозицијската СДСМ Македонија е економски понижена земја. Од партијата на Филипче и денеска обвинуваат дека животот на граѓаните станувал се потежок, со како што велат плати кои не растат и цени кои одат нагоре. Една година по доаѓањето на ВМРО ДПМН е знам и влен, реалноста е болна. Македонија не е горда, Македонија е понижена. Понижени се работниците, земјоделците и младите. Наместо ветени промени, добивме стара, корумпирана власт, со луксус за функционерите, а сиромаштија и страф за граѓаните. Вечер во отчет за сработеното ќе дава премиерот Христијан Мицкоски, каде е најавено дека ќе бидат презентирани успесите, но и предизвиците со кои се соочувал владиниот состав изминатата година. За владеачката ВМРО ДПМН во изминатата година се зголемиле платите и пензиите, се подобрила инфраструктурата и се постигнал историски стратешки договор со Обединетото кралство. Една година влада предводена од ВМРО ДПМН е една година посветена работа во интерес на државата и граѓаните. Година на големи предизвици со наследена економија фрлена на колена, држава на рап на банкрот, уништени институции. Не беше лесно, но со посветена и макотрпна работа, ВМРО ДПМН покажа како се работи кога приоритетот ти се државата и граѓаните. Стои меѓу другото во соопштението на ВМРО ДПМН и партиите од власт и опозицијата од албанскиот блок низ различна призма гледаат на успесите или неуспесите на владата. Од обвинуваат за антиалбански политики на владеачките партии и уште еднаш побараа предвремени парламентарни избори. Одвреди пак со одговор дека албанците за време на нивното владење живеат достоинствено, додека Дуи ја губи поддршката. Се соочуваме со отворен обид за ревизионизам и политичка асимилација на албанците. Приносење на одлуки. Албанците се целосно игнорирани. Ние не се покануваат на државни посети, а на меѓувладини средби се заменуваат со македонци. За најважните одлуки, албанците слушаат само од медиумите. Само за една година во опозиција Дуи бележи видливо опаѓање на поддршката, а до редовните избори нема да остане никој што ќе го гласа овај субјект. Албанците со влен во владата за прв пат, независно од нивните политички определби, уживаат заслужен статус во државните институции. Владата беше формирана на 23 јуни минатата година со поддршка од 77 пратеници, предводена од коалицијата меѓу ВМРО ДПМН и партиите од Вреди и Знам. Составот брои 15 министри и премиерот од редовите на ВМРО ДПМН, 6 од коалицијата Вреди и 2 од Знам.
Политичката партија Дом ја напушта коалицијата со СДСМ. Ова било решено на седница на Централниот одбор на партијата одржана пред 2 дена, на која, како што велат оттаму, се донесени 3 важни одлуки кои ќе ја постават идната политичка насока на Дом. Кога процесите стануваат затворени, потребна е нова насока на самостојно, јасно и идеолошки доследно политичко действување. Дом коалициите ги разбира како алатка за остварување на заедничките вредностни цели, но кога тие се губат, доаѓа моментот за нова насока, велат од Демократска обнова на Македонија. Законот за правична застапеност утре се очекува да помине на владина седница, а потоа да влезе во собраниска процедура, најавуваат од коалицијата Вреди, кои денеска со ДУИ ја продолжија вербалната војна околу предлог законот. Повеќе од Јана Јосифовска. Вреди и ДУИ ја продолжуваат вербалната војна околу законот за правична застапеност и правата на албанците. Предлог законското решение кое го подготви од Вреди утре се очекува да помине на владина седница, па потоа да влезе во собраниска процедура, изјави координаторот на пратеничката група Беким Ќоку. Што се ќе содржи овој закон, од Вреди детали не откриваат. Повеќе информации најавија за утре. Единствено што досега соопштија е дека тоа е врз основа на амандманот 6 од Уставот. Ја прави соодветната застапеност законска и институционална уврска и ги штити правата на албанските граѓани. Утре поминува на влада и се очекува наскоро да дојде и во парламентарна процедура. Од ДУИ пак и денеска со критики за влегувањето на законот во владина процедура. Сметаат дека ова не е реформа, туку како што велат, тивко потиснување на правичната застапеност и нарушување на Охридскиот договор. Преку процес од 10 месеци со висока тајност, утре се очекува да се донесе предлог закон кој не е за застапување, туку за понижување и целосно деградирање на клучниот столб на Охридскиот договор, правичното застапување на албанците и другите етнички заедници. Новиот закон за правична застапеност беше најавен уште лани во октомври, откако Уставниот суд ја укина алатката балансер, која служеше при вработување во јавната администрација по етнички клуч, со цел да има соодветна застапеност на сите заедници. Тогаш председателот на Уставен Дарко Костадиновски кажа дека балансерот како алатка била исцрпена и ги повредувала уставните одредби за слобода на изразување на националната припадност и повика да не се етнизира и политизира ова прашање. Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент утре треба да гласа за извештајот за напредокот на Македонија, на известувачот за земјава Томас Вајц. Извештајот првично требаше да биде ставен на гласање на 4 јуни, но беше одложен на барање на Вајц поради притисоците од бугарските европратеници, кои не се согласуваат со тоа што во документот децидно се наведуваат македонскиот јазик и идентитет. Вајц тогаш образложи дека бил сведок на интензивни политички дебати околу извештајот, но дека апсолутно стои зад документот, за кој во преговорите и компромисите, како што рече, биле вклучени сите пратенички групи во Европарламентот. Во меѓувреме, шефот на бугарската дипломатија Георг Георгиев денеска од Брисел со порака дека секој обид, како што кажа, за заобиколување на францускиот предлог ќе најде на отпор од Бугарија. Но ние сме изключително смутени, така както няколко пъти казахме, от това, че политици знаят какъв ще бъде точният окончателен резултат от тези доклади, включително предвещават развития по него. Нашите евродепутати работят изключително активно, това, което зависи от изпълнителната власт и комуникациите, които тя може да осъществи също. Но ние твърдим, че не Европейския парламент е този, който има компетенциите да изказва мнения по такива въпроси, свързани с идентичност, език или подобни формулировки. Първо. И второ, не бива да се използват европейските институции за инструментализация на една или друга политика. Министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски утре и задутре ќе учествува на самитот на НАТО во Хаг, како дел од државната делегација предводена од председателката Гордана Селјановска-Давкова, соопшти од МНР. На првиот ден министерот Муцунски ќе учествува на работната вечера во форматот Совет НАТО Украина, заедно со министрите за надворешни работи на земјите членки.
украинскиот министер Андреј Сибиха и високата представничка на Европската унија Каја Калас. Паралелно на 24 на 25 јуни ќе се одржи НАТО јавниот форум, посветен на клучните безбедносни предизвици, соопшти од МНР. Екипа на Канал 5 инаку е веќе во Хаг, каде што во текот на утрешниот ден ќе известува за текот на самитот на НАТО и за актуелната средба Силјановска-Давкова-Радев на маргините на самитот. Синдикатот на вработените во универзитетските клиники против одлуката на Министерството за здравство за преместување на 300 здравствени работници кои би требало да паркираат во гаражите на хотелот Лимак. Оттаму велат дека се сомневаат дека зад договорот се крие нова форма на јавно-приватно партнерство. Игор Манасиевски. Самостојниот синдикат на вработените во универзитетските клиники и другите јавни здравствени установи е против одлуката на Министерството за здравство за преместување на 300 здравствени работници кои би требало да паркираат во гаражите на хотел Лимак. Синдикатот се сомнева дека зад овој договор на Министерството за користење на паркингот на Лимак се крие нова форма на јавно-приватно партнерство, а како дополнителен проблем во своето соопштение прашуваат како ќе продолжи да им се наплаќа на вработените кога Лимак немал дозвола од град Скопје за наплата на својот паркинг. Донесувањето ваква одлука без претходна најава, без консултација со ССКЦ и без средби со директорите на клиниките отвора сериозни сомнежи за транспарентноста и целта на овој процес. Дополнително, од достапни информации дознаваме дека Лимак нема одобрение од Советот на град Скопје за наплата на паркирање на својот подземен паркинг и правно не смее да наплаќа за користење на истиот. Ова ја доведува во прашање легитимноста и правната основа на предложеното решение. Како решение за огромниот проблем со паркингот на клинички, министерот за здравство Алиу, кој од неодамна ја презема оваа функција, најави вчера на пресконференција дека се планира на доброволна база 300 вработени своите возила, наместо на клинички да ги паркираат во подземните гаражи на Лимак. И сега вработените плаќат директно и во иднина ќе плаќат тие дел, бидејќи знаете 2500 вработени имаме. Тука ние немаме капацитет сите за сите да обезбедиме. Знаете дека тие се VIP паркинг места со сите можни инфраструктурни капацитети. Самостојниот синдикат во соопштението посочува дека заеднички служби на клинички центар треба да го најде моделот за сообраќајниот хаос и паркирањето во комплексот Мајка Тереза, но тие се уште не ги добиле покачувањето од 2023, а им доцни и платата. Министерот Алиу најави дека ќе има средба со заеднички служби на клиничкиот центар. Неполни 3 месеци откако беше уапсен, обвинителството за гонење организиран криминал и корупција го обвини лицето АС, кое беше дел од личното обезбедување на премиерот Христијан Мицкоски за оддавање службена тајна. Информацијата за БИРН ја потврдиле од обвинителството. Оттаму велат дека по спроведена темелна истражна постапка до Основниот кривичен суд Скопје поднесе обвинителен акт со предлог за продолжување на мерката притвор. Според соопштението за отворената истрага, обвинетиот на 30 март годинава на паркингот пред хотел во Велес се сретнал со човек кој сега е сведок во постапката и му покажал службени документи од МВР што представуваат службена тајна. Експерт по протетика од Словенија ги посети повредените во пожарот во Кочани кои се на рехабилитација на Пониква, за да види какви се нивните потреби и како може да им се помогне. Од фондот за Канал 5 велат дека сега се направени првите проценки, а по заздравувањето на повредените ќе бидат направени протезите. За ова Миријана Мирчевска Јовановиќ. Шпела Керин, протетичарка од Словенија, денеска ги посети пациентите во клиниката за пластична хирургија во болницата во Штип и Центарот за рехабилитација во Пониква. Таа направи проверка на повредите кај пациентите на деловите од телото кои биле изгубени поради пожарот. Керин е стручна во областа на протези за раце и лице во делот на повреди на ушите, изјави првиот човек на ФЗОМ Сашо Клековски. Станува збор за естетско-функционални протези наменети за специфични потреби и се прават скроени по мирка за секого посебно. Овој процес на естетско-функционални протези може да започне само за одредени случаи, само после целосното заздравување на кожата. Значи, предпоставам уште неколку месеци од сега, за оние со најбрзо заздравување, за оние што се уште во болница, тоа ќе биде веројатно процес кој ќе се
одложи за понатаму. Кликовски објаснува дека на средбата со Кирин разговарале и за финансирањето од страна на фондот по искуството на Хрватска. Ние сметавме дека треба да ги започнеме консултациите за да ги видиме кои се опциите, меѓутоа исто така да ги видиме опциите за финансирање од страна на фондот, бидејќи Шпела Керин работи регионално, та има веќе постоечки искуство со финансирањето на ваков тип на протези од Словенија и Хрватска и разговаравме и за ова. Ова посебно затоа што ова е долгорочен процес и овие протези има потреба да се обновуваат на одреден период. Во моментов 10 пациенти се уште се на болничко лекување, 5 во Скопје и 5 во странство. Со акробации во собранието, владеачката ВМРО ДПМН го блокира законот за кочани, обвинуваат од опозицијската СДСМ. ВМРО ДПМН на секој начин ја отежнува и така тешката ситуација и на кочани, и на оние кои што настрадаа во несреќата и на нивните семејства, и воопшто не е јасно како и зошто пробуваат со едни вакви акробации на деловнички кршења и така натаму, воопшто да не дојде на дневен ред оваа точка на комисијата. Лидерот на СДСМ Венко Филипче со молкот призна дека стои зад насилството во Кочани, велат од ВМРО ДПМН. Венко Филипче не смее да побара оставка од тепачот Акиов, затоа што истиот може лесно да каже по чија наредба делувал. Планот на Заев пропадна. Филипче не успеа да зовре состојбата во Кочани до ниво на ескалација. Тоа што Заев и Филипче не се откажуваат од тепачот Акиов е јасен знак дека обидите за ескалација војнина ќе продолжат. Пожарникарите беа меѓу првите кои постапија навреме за трагедијата во Кочани, а сепак се уште се соочуваат со недостиг на опрема. Ова е една од пораките упатени на конференцијата посветена на заштита на објекти од пожар. Покрај опремата, во моментов според статистиките, во Македонија има дури 400 пожарникари помалку од потребното. Јорданчо Цветановски на темава. Двојно помалку пожарникари, немање на тренинг центари и дотраени возила се едни од најголемите проблеми со кои се соочува земјава со години наназад. Поради тоа ваквата ситуација мора да се подобри, затоа што луѓето кои работат во противпожарните единици ги жртвуваат своите животи, рече извршната директорка на ЗЕЛС Душица Перешич на конференцијата на тема заштита на објекти од пожар. Според неа странно е нашата држава да чека на донации на возила и опрема за противпожарните екипи. Во моментов имаме околу 400, нешто помалку од 400 пожарникари во сите единици на противпожарна заштита, иако согласно закон бројката треба да биде поголема од 800. Одржава не постои тренинг центар за обука на новите противпожарникари и старите секако. За мене е тоа малку срамно, морам да признам, дека некој од страна ќе дојде и да ни помогне и дека во држава немаме доволно капацитети тоа сами да си го организираме. Јас сум убедена дека имаме и капацитети и финансиски средства. Перишик се осврна и на трагедијата во Кочани, зашто кажа дека пожарникарите биле првите кои интервенирале и спречиле катастрофа од поголеми размери. Токму за пожарот во дискотеката Пулс говореше и заменик министерот за економија Маријан Ристевски, кој кажа дека со повисоки стандарди за заштита ќе се подигне нивото на безбедност во угостителските објекти. Министерството за економија и труд, како и сите останати министерства и државни институции работат на промена на постоечките нормативи во вид на закони и правилници за работа со кои ќе се воведат построги и повисоки стандарди за заштита и безбедност за сите физички и правни субјекти кои сакаат да се бават со угостителска дејност. Сезоната на пожари во земјава започна неодамна, а надлежните во повеќе наврати изразија оптимизам дека годинава навремено ќе реагираат и подобро ќе се справат со нив.
Поради најава од управата за хидрометеоролошки работи за очекувани повисоки максимални дневни температури од утре до 27 јуни, Институтот за јавно здравје попладнево повика на повикување на мерките на заштита на здравјето на општата популација и на ранливите групи на население во услови на високи амбиентални температури. Покрај другите за ранливи категории на луѓе се сметаат лицата кои работат во надворешни услови и се повеќе изложени на влијанието на топлотните бранови, или лица кои работат на работни места изложени на висока температура и топлинско зрачење, лица кои губат премногу течности за време на работата и така натаму. Може да се почувствителни на болести поврзани со топло време. Например, градежни работници, земјоделци, сообраќај на полиција, работници за испорака и слично, се истакнува во соопштението. Ги завршуваме вестите, останете со Канал 5, гледајте само вистина, а ние ќе се видиме по вечерните вести. Пријатно!